Модуларната ковид болница во Кочани од денеска започнува да функционира како дневна ковид амбуланта. Најавата дека сите хоспитализирани ковид пациенти ќе бидат на домашно лекување е остварена. Тоа значи дека во Кочани нема хоспитализирани пациенти позитивни на коронавирусот. Доколку има лице со симптоми на COVID-19 и не се со тешка клиничка слика, ќе биде примено на преглед во Кочани, но доколку е со потешка клиничка слика и има потреба од болничко лекување, лицето ќе биде препратено во модуларната ковид болница во Штип, информираше директорот на Кочанската обшта болница Александар Серафимов. Лицето од Кочани, кое со последните информации од Министерството за здравство е пријавено за починато, битката со COVID-19 не ја изгубило во болницата во Кочани. Во Штипската модуларна ковид болница моментално хоспитализирани се 11 пациенти, од кои 7 имаат потреба од кислородна подршка, слободни се 33 кревети, истакна потпаролот на клиничка болница Штип Марина Шуманска. Овде е регистрирано едно починато лице од Штип на 64 годишна возраст. Намалувањето на бројот на хоспитализирани пациенти и намалувањето на притисокот врз болниците резултираше со ново благо олабавување на рестрикциите, но остануваат препораките за максимално почитување на мерките и протоколите за заштита од невидливиот непријател кој се уште се насила. Според информација од Министерството за здравство, досега во земјата се направени вкупно 794.832 тестирања на COVID-19. Вкупната бројка на COVID-диагностицирани лица во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 155.269. Бројката на оздравени пациенти е 148.664. Починати се 5408 лица, а бројот на активни случаи изнесува 1197.